Веќе многу одамна, кога бев помлада и тогаш пишував само за да ги искажам своите чувства, но со тек на време сфатив дека е многу важно да пренесеме некаква порака и барем на читателите да ги натераме да се замислат за светот во кој што живеат. И сметам дека поезијата е одлична, би рекла, неунишлива алатка, преку која што метафорично може да се зборува за теми за кои што не сакаме да зборуваме или не се зборува. И сметам дека ако зборуваме за теми кои што залагаат феминизам, малцинства, ЛГБТ прашања, квир прашања, сметам дека на тој начин им даваме простор на тие малцинства да си ги заземаат просторите кои што им биле одземени. Утроба од јагутки е тријазична збирка од поезија, односно има песни на англиски, германски и македонски јазик, а исто така има и мешавина на истите и зборува за теми како женската болка, телесна автономија, квир теми, флуидноста, женската болка во принцип, но исто така влечи и голем број мотиви од македонската традиција и македонските ритуали.